Татко мој, кој си на небесата. Зборуваме за татко и деца. Татко на небесата и деца на земјата. Исус секогаш велеше: „Татко, Оче, Татко мој, Татко наш, кој си на небесата.“ Да се свети името Твое, да дојде царството Твое, името Негово да свети од твоето срце, да те освети, да дојде царството, царството Твое, како на небото, така и на земјата, така и во моето срце, така и во твоето срце. Го отварам моето срце. Господе Исусе Христе, дојди и живеј во мене. Научи ме да ги љубам сите, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен, дај ни го и денес. Живо слово, кое ќе ме разбуди во љубовта, која ќе ме роди во љубовта, роден во дух, во водна бања во словото. Те сакам, Господе Исусе Христе. Лебот наш насушен, дај ни го и денес и прости ни ги долговите наши, како што и ние што им ги простуваме на нашите должници. Простуваме за да ни биде простено. Не осудувам за да не бидам суден. Им простувам сите од срце, од срце. Дај ми сили, Господе Исусе Христе, од срце да им простам на сите, како што ние им ги простуваме на нашите должници. И не не воведи во искушение, зашто Твое е царството, силата и славата во сите векови. Пазете, неговото царство не ќе има крај. Нема крај. Негово е царството. На земјата имате мало кралство кое завршува без Исус во смрт, во огнено езеро, а со Исус, со Исус во повторно враќање во Божјото царство. Твое е царството и силата и славата. Татко мој, доаѓам пред Тебе како дете пред својот небесен Татко. Го повикувам Исуса за да бидам спасен. Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми. Ти предавам се што имам. Ти управувај со мене. Ти научи ме како да ги љубам сите, како да им простам на сите, како да не осудувам, како да се покајам од срце и за себе и за гревовите на моите предци, па да бидам исцелен во љубовта Твоја. Те сакам, Господе Исусе Христе. Останувам во Твојата љубов. Со полна радост прифаќам се што доаѓа. Нека биде Твојата волја во мојот живот. Покажи ми што да променам, што да покајам, како да останам во љубовта. За секогаш, Исус, за навек, Исус, Исус напред, ние по Него. Амин.